Денеска на мое големо задоволство остварив работна средба со господинот Душко Христов, извршен директор на Банката за храна во Македонија. На оваа средба разговаравме за досегашната, но и за идната наша соработка. Морам да споменам дека општина Струмица веќе петта година, започнувајќи од 5 мај, мисля че 2012 година, по подпишувањето на тој договор се реализирани, како што реков, бројни активности и како резултат на тој договор и сите заложби кои што ги прави општина Струмица во справување со гладот и сиромаштијата, поранешниот градоначалник Зоран Заев стана и амбасадор за борба против гладот, токму од страна на Банката за храна во Македонија. Секако, јас како негов наследник ја имам врската, но и задоволството целата соработка да ја продлабочувам и да ја негувам. Денеска со господинот Душан Христов ставивме нашите подписи на нов договор за соработка помеѓу општина Струмица и Банката за храна, за кој искрено се надевам дека ќе ги даде очекуваните резултати и дека во нашата општина ќе има помалку глад и сиромаштија. Голема е честа денеска да се биде тука во Струмица, во општина која што може да кажем дека е јубилеен ден, затоа што веќе 5 години, како што спомена и господинот Костадин, дека општина Струмица е за сега единствената општина во Република Македонија која што ја поддржува Банката за храна, чии почетоци датираат уште пред 7 години. Тоа значи дека само последна година наше постоење, поранешниот градоначалник, наш амбасадор за борба против гладот и премиерот сегашен Зоран Заев, не удостои и Банката за храна ја стави во буџетот на општина Струмица. Благодарејќи на него и на граѓаните на бизнис заедницата во општина Струмица, ние веќе во општина Струмица имаме поделено над 20 на тони храна, што нема да изостане ни оваа година, бидејќи договорот што го подпишеме со вршител на должноста Костадин ќе продолжи и оваа година, меѓутоа со поинтензивна соработка во делот на да речеме помеѓу самите граѓани. Ги повикуваме граѓаните да се вклучат во оваа акција, бидејќи од септември ќе бидеме меѓу нив, ќе ги прашуваме, ќе сугерираме и секако да напоменам на крајот, да не ви одземам повеќе од времето, дека е голема чест и благодарност што и новиот, да речеме, вршител на должноста, можеби еден градоначалник, не знаеме, ја продолжува соработката која што навистина е голема за Банката за храна и никој да споменам дека ова е можеби една единствена, да речеме, општина која што директно ја поддржува Банката за храна помеѓу 253 банки кои што се на тло на Европа, а ние сме таму присутни како придружна членка на Европската федерација на банки за храна. Морам да споменам дека и во периодот кој што следува наредните 3 години, општина Струмица, нашиот иден градоначалник се надевам, и граѓаните ќе имаат благодет од тоа што Европа ја препозна Банката за храна во Македонија. На некој начин сме во една втора фаза на добивање поголем проект кој што значаен дел од активностите ќе бидат реализирани токму во општина Струмица. 74 дописи уште пред 7 години беа пратени до сите општини во Македонија. Единствена општина, не знаејќи го тогашниот поранешен градоначалник, единствена општина која ни одговори, кога дојдовме со представници од Европската федерација на банки за храна, истиот момент, значи во ноември 2011, тогашниот градоначалник, сегашен премиер, кажа да, ние ја ставаме Банката за храна. Ја разбра поентата, односно сигурно човекот си ја знаеше ситуацијата во Струмица, иако е агри, да речеме, земјоделска општина, сепак со нашата партнерна организација на жени од Струмица, состојбата во ниедна од општините во изминатиот период не е толку сјајна како што ние би посакувале. Гладот и сиромаштијата се присутни, меѓутоа ние сме тука на некој начин да ја облажиме истата.